Днеска грее сонце, ќе видиме Елизабета до петок кој ќе почне снег, како ќе биде ова ова вклучување, ама денеска е убаво времето, повели со твојот гостин. Добро утро. А денеска ќе зборуваме за активностите кои што се предвидени во чест на утрешниот голем христијански празник Богојавление Водици. Како што и веќе сите знаат, на овој ден се осветуваат водите и се фрла осветениот крст. Многу вирници веќе се пријавуваат да бидат дел од оваа голема манифестација, а ние денеска се вклучуваме од општина Кисалавода, поточно позади нас е салата Расадник, каде што по пауза од 15-тина години повторно ќе се одржи оваа вирска манифестација. По тој повод разговараме со градоначалникот Турце Георгиевски. Добро утро и добро дојдовте во утрински брифинг. Добро утро, благодарам на поканата и поздрав до вашите гледачи. Како што кажав, по 15 години повторно се возобновува на некој начин традицијата. Како дојдовте на идеја токму да ја возобновите оваа традиција и што е предвидено со оваа манифестација која што утре ќе се одржи? Па видете, како што и самите кажавте, утре е еден од најголемите православни празници. А традицијата е она што со векови наназад нас не одржува како народ и како нација, и токму во од тој аспект, од како Македонската православна црква, Скопската епархија, најавија дека ќе може да се фрла крстот, односно да се одвиваат овие настани. Јас и мојот тим, заедно во консултација, одлучивме да ја вратиме оваа стара традиција, односно повторно да има фрлање на крстот во Расадник, каде што патеме и едно од единствените места во Кисалавода, каде што би можело ова да се направи. За мене ова представа, освен тоа што е голем верски празник, момент на обединување на нашиот народ, момент каде што ќе може целиот народ да го обединиме овде во ова место и продолжување на една вековна традиција која што не задржала низ вековите на назад како народ и како нација. Има ли веќе заинтересирани? Колку е бројот на учесници кои што се пријавија? Да ви кажам искрено, бројката точно не ја знам. Денеска до 18 часот е рокот на пријавување. Од она што ме информираат моите соработници е дека има огромен интерес од страна на граѓаните. Така да сметам дека има доста голема бројка на луѓе кои што ќе се фрлаат утре по крст. Има ли девојки кои што се пријавени или се уште немате ваква информација? Немам таква информација, ама се надевам дека има. Е, сега би ве прашала и околу протоколите, со оглед на тоа што се уште живееме во време на пандемија, има ли некакви посебни протоколи кои што ќе на некој начин ќе обезбедат безбедноста на учесниците? Па видете, ние практично изминативе две години научивме да живееме со оваа пандемија и малтене и нема место и простор каде што ние не ги почитуваме, не се почитуваат протоколите. Исто би било и утре, има најава. Нормално и на учесниците им се кажува дека ќе мора да се почитуваат ковид протоколите. Така да од тој аспект мислам дека граѓаните ќе бидат заштитени целосно. Ние сме фокусирани нели на оној позитивниот дел на настанот, а тоа посекако подразбира дека протоколите ќе се почитуваат. И сега би ве прашала дали тука ќе има присуство и на медицински екипи за не дај Боже. Да, секако дека ќе има присуство на медицински екипи, ќе има спасувачи од Црвениот крст, брзата помош ќе биде, Министерството за внатрешни работи, односно полицијата информирана, ќе се бидат присутни и тие, така да и од тој аспект ќе има целосна покриеност и заштита за оние кои што ќе се фрлаат по крст. Во колку часот ќе биде оваа манифестација и дали ќе бидат добредојдени граѓаните? Повторно пак ќе прашам со оглед на протоколите и бројот на луѓе кои што може да присуствува. Вака, манифестацијата утре започна од 12 часот. Чинот на фрлањето на крстот, односно светењето на водите, ќе го врши нашиот локален поп од црквата Свети Ѓорѓија тука во Кисела вода, отецот Благоја, бидејќи тоа е районска црква за место каде што се наоѓа базенот Расадник. И мене ќе потенцирам, ќе ми биде исклучително важно нашиот народ да се обедини, и ова е еден таков настан на кој што може ние да се го обединиме народот, и затоа апелирам и повикувам што е можно поголем број на граѓани да присутствуваат на истиот, притоа почитувајќи ги ковид протоколите. Е, сега ова прашање, верувам дека ќе ги интересира дел од оние кои што се двоума дали да се пријават, иако наградите не треба да бидат мотив за пријавување на оваа манифестација, меѓутоа понекогаш се, дали се предвидени? Предвидени се секако, награда е предвидена и од моја страна како градоначалник, но интересно е што вчера по нашата објава дека ќе се случува и настан, односно ќе се фрла крстот тука во Расадник, голема бројка на општествено одговорни компании од Кисела вода самите се понудија да и они да бидат учесници, бидејќи знаете, ова е
една убава традиција, долги години не се практикувала во кисела вода, практично била замрена, сега ја возобновуваме и секако луѓето тука пријатно се чувствуваат, водени од тоа и од начинот што повторно враќаме на стара традиција, се понудија да и они да ги наградат, да го наградат оној кој што ќе го фати крстот, со тоа што можам само да кажам дека доста богато ќе биде награден оној кој што ќе го фати крстот оваа година, односно утре, и верувам дека ова ќе стане на традиција која што ќе се почува и низ годините натаму и како општина ќе ја практикувам. Градоначалник, јас тука некаде ќе ви заблагодарам за вашето учество во утренски брифинг. Ќе кажам дека ние како медиум можеби ќе бидеме и дел од оваа манифестација, па ќе проследиме што ќе се случува за тоа да можеме потоцна да го да им го прикажеме на нашите гледачи и секако ќе бидеме присутни на сите оние новости кои што се случуваат во општината, меѓутоа и во целиот град, затоа што таква е нашата емисија. Благодарам уште еднаш. Благодарам, честа беше моја. А почитувани гледачи, по разговорот со градоначалникот на општина Кисела Вода, повторно се враќаме во студио.